Слободните Кочанци не ги сакаат 500 евра кои градоначалникот Ратко Димитровски им ги понуди пред еден месец за статусот сингл да го заменат со брачен. Доделување на еднократна парична помош во висина од 30.000 денари за нашите сограѓани кои што склучуваат брак, се на возраст над 40 години. Едноставни се условите, треба да бидат жители на општината Кочани и да едниот од брачните другари биде постар од 40 години. Точно еден месец подоцна, понудата на Димитровски не ја прифати ниту еден Кочанец. Иако бројот на слободни девојки и ергени по 35, односно 40 години во Кочани не е мал, сумата од 500 евра за никој од нив не се покажа како доволно атрактивна. Според оние кои брачниот живот го искусиле од поодамна, понудата на општината е добра, но недоволна за животот по свадбата. Младите избегаа, не се тука. И женските не се мажат, и машките не се женат од економски причини. А други мерки треба, не е само тоа помош, помош и да може да се вработат, а те вработеноста многу слаба кај нас. Инаку, одлуката за субвенционирање на брак во поодминати години, општината ја донесе откако бројот на моми и ергени се зголеми, речиси двојно за последните 5 години. Досега на ваков начин бројот на свадби се обидоа да го зголемат Свети Николе и Лозово, но очекуваните резултати изостанаа и таму.